Северна Македонија се соочува со уште еден неповолен факт. Нашата земја има најниска проекција за раст во регионот на Западен Балкан за 2025 и под регионалниот просек од 3,2%. Светската банка ја ревидираше својата проекција за растот на македонската економија за 2025 година од 3% на 2,6%. Надолната ревизија продолжува и за 2026 година со очекуван раст на бруто домашниот производ од 2,7% наместо претходно проектираните 3,2%. Реализацијата на капиталните расходи на централно ниво изнесува само 13,55% до крајот на април, а кај општините просекот е околу 3%, со екстремни случаи и под 1%. Под вакви услови, очекувањето за раст од над 3% на бруто домашниот производ се економски неосновани. Владините мерки за ограничување на маржите, онлајн објавување на цените од страна на маркетите, како и символичните обиди со новогодишна кошничка, останаа без резултати. Празничната трпеза за 1 мај ќе биде поскапа и поскромна за работниците. Ако нешто е опасно за економијата, тоа не е надолната корекција на проекцијата на Светска банка, туку високата самодоверба во сопствените илузии.